Lele, sve da ti... Dečki, zdravo, kako ste, da li ste dobri, dobro došli u novi epizod, dajte jedno prašanje, znajte si te kako ide ova. Vi postavljate jedno prašanje, ja odgovaram, tako da, ajde, bez odlekuvanja, no, pred da započnem, u stvari, stojite malce, mnogo brzo. Okulu ova, okulu mrčot, da li naredno, da li ponaredno video od ova video, na početok od toga video, ke objasnam, dečki idat mnogo raboti, za koji ne ste spremni, ali idat mnogo raboti, toliko ke kažem sja za sja, pri kraj sme so podgotovki, ne ste svjesni što ide. Tako da, koja toga trgneme na strana, ajde da započne meso. Ajde, jedno prašanje. Zdravo. Zdravo, Flomaster. Kako je život? Ajde. Kako tera? Život se tera, evo, što malce mi prekina po masteru, ma dobro. Pa sam ili ti si Flomaster? Da, za tebe prašanje, koji ti je najomiljen grad zbog što si bil, što si ga posjetil? A, ne možem da kažem to, site, ne može dugo tako, brat, nema najdobar grad. Kako ta ja da kažem najdobar, pa site drugi ki se ljutat se, a ne može. Pa, naprimjer, kaj si bil Milano, ona. A, misliš takav grad, ja mislim kao na meetup kao što sam bil. A, ne, ne takav, sam da kažem kao cel sve kao što si ga posjetil. Pa mislim neka ko bef u Amerika u Orlando, neka, ne nekako grad tamo jednostavno kako iskustvo, najubav si pominom, vidiki naj, eto, ne znam, Amerika sepak. I se već rekao, pošto bevme organizirani to jer su na prevaru fono, i se već rekao u bajka, pa u Disney ko bevme, da, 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 Orlando radi Disney, radi se, mnogo već rekao. Da, si. Tebe koji ti je omiljen? A mene, ja sam bil u Sankt Petersburg, u Rusija, to mi je mene nadam. Au, da, i Rusija jako, i Rusija jako, da. Treba neka da si ide u Rusiju. Mnogo jako, mnogo jako. Ima jako milijara crkvi, sve jako sa zlatni, sve jako mnogo jako. Ima tu, ima ti interesna arhitektura. Da, to je Rusija, kako svjetsko prvenstvo beše. Nice. Ajde, jedno prašanje. 2 plus 2 je 4. Da. Da li je 5? Ne. Šta ti prav glupsi? A? Ajde, jedno prašanje. Jo. Da li sakaš majonez? Majonez, da, da, da. Možda i svijekoj den jadam pomalce da ti kažem. Zabegan sam po majonez. Ko treba li kupati donesa Tomi majonez? Piši mi. A, ti si Tomi majonez, ti si Tomi majonezot, aha, aha. Saš da kažeš, treba ja tebe da te jadam? Ja. Brat ubav z***. Ajde, jedno prašanje. Zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo, brat. Ko je tvoje to prašanje? Da li planiraš da go prodlužiš horor igriče to? Ko je horor igriče, be, brat? Pa ne znam, to je interesno jedno beše, ne znam kako se vikaš. Čoveče da ne beše, malječko. Da, to. Little Nightmares, da, brat, u februari iskača втор дел од играта, брат. Едвај чекам да искочи. Февруари 2021, брат. Памти. Ќе биде јако. Ќе пуца, брат! Ајде, едно прашање. Йо, джипи! Йо, брат! Како е? Супер е, тебе како е? Одлично брат, кој е твоето прашање? Колак има хорор? Игра? Да. За 6, за 6-7 дена искача, кој е реков дека искача? А, да, за 6, ко Until Dawn, слично игра ке искача. Уууу, јако. Да, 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 на втор канал ке пуца, тоа ке биде јако се галчу. Ке пуца, бе, бра! Ке пуца све, бра! Брату, се гледаме тогаш онда? Ке се видиме тогаш. Ајде, брат. Поздрав! Имаш голема подршка! Фала ти много, брат, ми значи! Ајде, поздрав! Ајде, едно прашање! Ало? Мхм? Може ли не предизвик? Еден TikTok денс. Ау... Ај са, кој е тој TikTok денс? Ајде, следам TikTok, валјда би знаел. Било кој. А, онака? Па ова го правев не ли еднаш? Па добро, пак направ. Чекај, дај да најдам нешто, што имаше? Не брат, не, ова е за женски, бре. Не, ја нема шанси вака, брат. Еве, ја ќе измислам некој. Не знам, некоја музика ќе ставам валја на видео. Тоа, тоа е. Ајде, едно прашање. Јо, кај си, море? Јо, смири се, не те разбрав, брат, малце, полека, чекај, што е работата? Извини, малок се узбуди, вака. А, ако, пуцај, пуцај, пуцај. Да, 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 ево, како се правам, не заебавам се. Ало, како, кога ќе праваш гивај? Ле, што сакаш у гивај, ова, прва те прашам? Било што ја те прашам кога ќе праваш гивај специјалки. Брат, можам било кога само да видам што, еве, пример, графичкава сакам да дам, кога ќе зијам нова, али ајде наскоро ќе правиме гивај. Ке гледам до крај на годината да направам нешто. Да, уствари, ја правев лани за нова година, нели, видео со делење подароци, така да еве сега ќе биде гивауеј. Ајде, едно прашање. Знаеш ли што рекол Господ на паметните? Брат ми го постави ова во друго видео, али знам. Што? Епа не ти кажувам са, ми рече да кјутам. Браво, брат, добре. Имај убав ден. Фала, исто и ти, брат. Чао.
Си отида сам. Брат, не си гледал друга епизода, брат. И да си гледал, къде знаеш да не го поставаш това. Айде, едно прашане. Кое е твоето прашане? Кога ми так? Кога ми так? Кога ги завърши короната? Кога беше сладко, кога ми так? Луѓе, шо да правам? Шо да правам? Шо да правиме? Нема! Нема! 600 кусур заразени на ден! Пуца, брат! Ке се преврати све! Айде, едно прашање! Здраво, здраво, здраво! Здраво, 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 брат! Кој е твоето прашање? А, моето прашање, брат, дали од кога ќе заврши факултетот, ќе ставаш редовно видео? Да, да, би требало. Мислам, тоа сигурно би почнал со работа, али као нема да биде тешко, пошто немаш испити, немаш заучење за факултет. Мислам, нема биде тешко, ќе биде, али тоа сигурно ќе бидам пореден. Знаеш, ја баш и денови размислам за тоа колку некојаш знае факултетов да бара, бидејќи, мислам, бара, пошто го учам со високи оценки да положам. И јас се извинувам што некојаш подолго нема видеа, али да знаете ради тоа, буквално не искачам од дома, веќе од кога почнав факултетот. Затоа и немам сториња на Инстаграм, немам ништо, дома се да мучам или правам видеа. Турбо сум. Ајде, едно прашање. Да би морал да јадеш едно исто јадење до крај на животот, што би било тоа? Макдоналдс. Добро, фала ти. Макдоналдс. Као, таму шо и дае чизбургер, пример, Макдоналдс. Исто. Исто, добро, се слагам. Ајде, едно прашање. А? Дали ти е смешно, еве, ова музика што ти е? Па да, ма, зашо ја прекинуваш, дали да слушнеме цела? А, добро, извини, чекаш. Пусти камери играј. Ја ќе играм. Немам камера поврзана. Пушам ја на другиот компјутер или ќе видиш на видеото? Ајде. Пушти ти камера, заедно ќе играме ако сакаш. Браво, чик. Браво. Одлично. Ајде, едно прашање. Кој црт не си ги гледал како мал? Томи Џери, Coward the Cowardly Dog Show, кучено што се смее, како и да се викаше, со ние што се трка, Looney Tunes, Bugs Bunny, она брзана птица Итрица и тие. Ајде, едно прашање. Моето прашање е, кога ќе има Among Us фанови? Буквално скоро секој втор ме прашува. Among Us фанови? Among Us фанови? Следната недела ќе има. Добре. Утре со јутубери. Ајде, едно прашање. Дали некојаш ќе правиш хаус тур? Да. Следната година би требало. Ајде, едно прашање. Како? Не те слушам? Колку си висок? Не знам точно, брат. Мислам дека метари се думдесе или нешто испод тоа или плуцла. Тука околу метар се думдесе. Ајде, едно прашање! Сакам да те прашувам, дали ќе има нови делови од мерчот? Да, многу наскоро ќе објавам, значи се спрема експлозија, али уште едно делче фали од тоа што спремам. И тоа ќе биде деновиве и следнава недела очекувајте видео со најава на почетокот видеото, ќе пука све. Не сте спремни за мрчот! Ајде, едно прашање! Зајде едно прашање, другар ми те праша, ќе правиш ли митап дома? Ти му рече да, ќе се вика корона парти. Да. Излажа, не го направи. Брат, зошто? Чекај, па еве сега почнавме по 600-700 на ден да се заразуваме, да доеме до Илјадарка за да биде спремна корона парти и тогаш ве викам сите, брат. Ке славиме нова година, ке славиме заедно, кога има 1000 на ден, брат, знаеш што ке биде кај нас? Аве, не кластер, аве, кластер, ке биде, брат, кај нас. Да, брат, може, убо. Ајде, така. Бомбон, знам. Чекай, планирам момент за најаката корона парти да направиме. Да. Ке славиме една година на короната од кога дојена кај нас во февруари. Да. Ајде, цака. Ајде, поздрав, чао. Ајде. Чао. Ајде, едно прашање бе, брат! Дали ќе земаш 3000 серијата на графички кои ќе искочат, ако ја земаш на PC? Најверојатно не, бидејќи можно е да зема веќе PlayStation 5. А? Сварно зема? Да, имаше преднарачки за тоа. И на 19 ноември треба да стигне, така да... Најверојатно ќе геймам на тоа, не ќе да дам пари за едно за друго, се одлучив за PlayStation овој пат. Така да, знам дека 12 ноември искача во Америка, 19 ноември искача сегде на друго место, ако се брзи доволно кај нас, би требало на 19 ноември ја да имам видео за тоа, али ја се одлучив, поевтино од скапа графичка, ќе трае, реков, ќе го фатам овој пат, ново се двоумев, дали јака графичка или PlayStation, дечки, се предадов на PlayStation овите.
Не ме мразате. Е, сега реков ќе правам giveaway на графичка ако ќе земам нова, што е малце контрадикторно на тоа, ако не земам графичка ја чувам ова. Така да за да си останам до збор може ќе купам уште една графичка, некоја понова и на таа ќе правам giveaway следната година, така да не се зегирете што сум ветел ќе си остварам. Абе извини ако прегреа камерава. What? What? Со новата камера снимав и прегреа, сериозно е? Сериозно е? Ај опрај се. Ај опрај се, е така? Сопрај. Ајде, едно прашање. Здраво, моето прашање е дали ќе снимаш Мафија 1? Да. Многу гледав онака од муџа балканските јутубери како предобро приказна, многу била играта онака, сакам да играш. Е па тоа сега да прашам, ме ја препорачуваш? Многу, како приказната е како не знам, најдобра приказна од сите игри според мене. Досега што сум ги гледал и ги играл, најдобра. Вау, окей, онда почнуваме серијал од Мафија, брат, договорено. Поздрав, се не убава, чао. Жими се на вториот канал на GP2, онда ќе почнем и така, сакам серијали да почнем, има и хорор, има и Мафија, сега бомбона, видеа, нека прштат, барем таму, ако не на главен канал, бидејќи можам да седнам еден ден кога сум слободен, да изнаснем епизоди, кат, на YouTube. Ајде, едно прашање. Дали повеќе сакаш да си импостор или крумейт? Импостор, брат, не јам уште допиено импостор. Утре гледај стрим, брат, на GP2 каналот во 3 часа има да игра, валјда ќе ми да импостор. Ајде, едно прашање. Моето прашање е дали ќе направиш, пример, со некои други ютубери, челенджес како цел ден го минам со 50 денари, пример, ти Стефанатори 20 по 50 денари и цел ден така го минете. Дали ќе има такви некои челенджес? Да, може, само што овој челендж со 50 денари, мислам дека ќе цркнеме, мислам ќе прегледнеме ако немаме од дома да јадеме, така да. Али еј, може некој челенджи само не толку строги. Или како на пример со некој други јутубер, пример, Among Us во вистински живот, си велечете лифче и треба да еден ке импостор и треба да ги убие другите. Тоа е јако. Добро, може, само брат, сега со корона, искрено не знам да ти ветам, али може, не знам, лето следна година кој ќе подослабне пак. Океј, брат, фала многу, ќе ме стаи. Поздрав, ништо брат, се не убав. Фала, чао. Чао. Еј, тоа Among Us во вистински живот. Знаете дека интересно? Стварно може така, го сватив, значи влечеш лифчиња, валја двајца си импостор, не си кажуваме меѓу себе. Да, може. Хе, бај. Кога ќе се опрај со Корончева и да такво видам. Ајде, едно прашање! Кога нов сериал со некоја нова игра? Мафија 2 наскоро, деновиве и од 30 октомври една слична како Until Dawn игра хорор почнуваме, така да два сериали идат на втор канал. Ајде, едно прашање! Здраво, GP! Здраво, брату, кое е твоето прашање? Моето прашање е дали ќе имате настан со Стуев во Охрид ова година? Не, брат, има корона. Може да следна преку лето кога ќе стивне короната да имаме некој настанче, али оваа година не, брат, по 700 надоени над заразени, брат. Да си уиде короната смуеста. Смуеста, брат, иначе ништо не правиме, брат. Ајде, едно прашање. Пуцај, одмјутни се и пуцај. Леле, сведа ти... Добро, окей, да знам да имам спремени за такви прашалници од сеа панатака. Леле, жими се не очекува, значи до крај ми е, до крај ми имам проблем, ако не ми е до крај звукот. Ајде, едно прашање. Дали ме слушаш прво? Да, те слушам. Уау, мене не ми се верува дека зборувам со тебе, ама добро, нема врска. Моето прашање е сега кога достигна, пример, олкава цифра од 200.000 субскрајбери, која ти е и дали имаш некоја цел поставено за понатаму, например? Неам, брат, кај иде. Никогаш не сум имал цел, брат, само целта ми била да ставам интересни, смешни, квалитетни видеа. На кој му се свиѓа, на колку му се свиѓаат, нека им се свиѓаат, брат, али не сум имал бројки како цел. Уау. Срцето не го чувствувам, ама нема врска. Добра, смирано брат, биди ми поздравен. Фала ти многу што дојшо постави прашање, извини што чекаше толку, али ја ти испадна си меѓу последните. Ајде, чао. Ајде, чао, се него. Ајде, едно прашање. Шо би насо што ако серијата? Е, видиш брат, за што ако малце секна идеи, као многу пати сум сакал да ја вратам серијата и пак сум заглавувал, као викам, не е добра идејата, да не ова она, али верувај што ми дојде некоја идеја да доликува на квалитетот на што ако серијалот, веднаш ќе ја ставам, брат. Не е запран серијалот, само не сум имал прилика. Али еј, ќе смислам нешто, бидејќи ви го дужам тој серијал, веќе мислам неколку години. 2 години, да.
Добро, ќе направам најбе за што може, брат. Ке гледам годинава да има, брат, еве, годинава. Верувајте сите коментари ви ги имам прочитано и сите што викавте за што видна со што ако, што видна со што ако. Ке има само да интересно или доволно ретардирано видеото за доликува на тој серијал. Ајде, едно прашање. Ао, GP. Јо, кога Among Us лајстрим? Утре. Добро, фала многу, GP, поздрав. Утре у 3 садот. Поздрав, се не убав. Последен сад снимање, конечно сме готови, дечки. Фала ви многу на сите што учествувавте и во ова ајде едно прашање. Се надам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна, не заборавајте да ставите лайк, доколку не дизлайк, ја нам друго што повеќе да кажам така да поздрав, се не убав, а ние се гледаме утре во 3 часот на GP2 каналот тука Брагау. Би требало да го стигнам видео да го изитирам денес. Дојдете на стримот Among Us каде што сите што ќе играме ќе стримаме. Ќе биде јако. Уште еднаш поздрав, се не убав, а ние се гледаме во наредното видео и стримот утре. Чао.